Вкусно! Пет месеци по хаваријата на извориштето шум која ги остави Стружани повеќе од 1 месец без вода, се уште нема одговорност. Јавното обвинителство го расчистува случајот. Истрагата не е завршена, иако загадувањето беше предизвикано од нелегални ископи во непосредна близина на извориштето. Квалитетот на водата во Струшко веќе не е спорен. Таа е здравствено исправна, но пред јавното предпријатие останува обврската за обезбедување водостопански дозволи за сите каптажи во Струшко, а поднесено и барање до владата за прогласување заштитни зони околу извориштето. Во Струга после таа хаварија водата, значи после месец дена и пол од прилика се стабилизира изворот и од тогаш наваму изворот има здравствено исправна вода за пиење. И после дождови јаки и све континуирано, значи земаме вода обавезно од извор шум, нема никакви проблеми со извор шум. Едино ако фати некој силен земјотрес, и тогаш на многу места ќе се случат проблеми, не само таму. По налог на Државниот инспекторат за животна средина предпријатието има рок од 6 месеци да ја заврши постапката за дозволи за користење на водата од извориштата. Документацијата изработуваат експерти од Универзитетот во Штип. Стружани со поделени мислења. Некои ја пијат водата од чешма, други се уште се сомневаат во квалитетот. Не е квалитетна. Не, наполнете една чаша и ќе видите натре имате песок или прљаво нешто или... Ние не сме од тука, си донесовме и... Се сомневате во квалитетот? Да, се сомневаме, пошто ние сме од Скопје, затоа, па си донесовме флаш. Си купувате? Да, си купуваме, да. Ја пиете, да, сега. Не се сомневате веќе во квалитетот? Не, сега моментално не. Како што е сега, убаво е, ќе видиме понатамо како ќе бидете. Па добро, не знам дали ние за секоја секунд си купуваме вода и се пиеме од флаширана. Дали ја пиете кога сте во Струга? Да. Не се сомневате во квалитетот? Не. Извориштето шум се уште не е обезбедено и заштитено. 24 часовен надзор со чуварска служба има само во првата зона. За дополнителното обезбедување се уште се чекаат насоките од обвинителство. Жителите на охридските села Елшани и Велестово не треба да ја користат изворската вода за пиење, откако лабораториските анализи покажале микробиолошка неисправност. Според информациите од надлежните институции по извршените анализи на Центарот за јавно здравје Охрид на водата од изворите во двете села, донесено е решение со кое се забранува нејзината употреба. Лабораториските испитувања утврдиле присуство на бактериите Ешерихија коли и колиформни бактерии, поради што водата не е безбедна за конзумирање. Воедно, местните заедници во Елшани и Велестово се задолжени да постават јасно и видливо предупредување за граѓаните дека водата не е за пиење. Надлежните апелираат жителите да ја почитуваат забраната се до добивање нови анализи кои ќе потврдат дека водата е исправна за употреба. Полициски службеници од Одсекот за превенција при СВР Охрид вчера одржаа средби со местното население во охридските села Горно и Долно Лакочери со цел подигнување на јавната свест за заштита на шумите од пожари, спречување пожари на отворен простор. Во непосредни разговори со граѓаните, полициските службеници ја нагласија потребата од доследно почитување на општите и посебните превентивни мерки за заштита од пожари, особено при движење низ шумски подрачја. При тоа беше укажано и на законските одредби и санкциите што се предвидени за непочитување на овие правила. Посебен акцент беше ставен на внимателноста при чистење на нивите и стрништата, како и на воздржување од палење смети и друг отпаден материјал со цел да се спречи појава и ширење на пожари, информираат од СВР Охрид. Во рамки на превентивната акција на жителите им беа поделени информативни флаери со корисни совети и препораки за безбедно однесување и заштита од пожари. Од СВР Охрид апелираат граѓаните веднаш да ги известат надлежните институции доколку забележат пожар на отворен простор, за да се овозможи брза и ефикасна интервенција.
Две девојки од Охрид на возраст од 18 и 19 години синоќа беа спасени од припадниците на езерската полиција, откако поради силен ветар и високи бранови не можеле да се вратат на брегот со своите субдаски. Како што информира од СВР Охрид, вчера во 19 часот и 55 минути во полициската станица за граничен надзор Охридско езеро било пријавено дека две лица со субдаски пловеле во водите на езерото на околу 1000 метри од езерскиот брег наспроти автокамп и со извикување барале помош. Полициските службеници веднаш интервенирале, ги пронашле девојките и безбедно ги префрлиле на полициски чамец, пошто биле однесени во просториите на езерската полиција. СВР Охрид и езерската полиција апелираат до сите капачи и корисници на субдаски и педалинки да не се оддалечуваат од означените безбедносни зони, да ги следат временските услови и доследно да ги почитуваат безбедносните препораки. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Во Охрид денеска имавме сончево време со мала облачност. Максималната температура се искачи до 32 степени. Утре во Охрид сончево и топло време со мала локална облачност, ке дува слаб до умерен ветар од североисточен правец. Утринската температура од 19 степени, а максималната дневна до 32 степени. Температурите во Македонија утре во интервал од минимални 10 степени до максимална дневна до 39 степени. Под влијание на топол бран следува период на сончево и многу топло време. Особено топло ќе биде за време на викендот и во текот на следната работна седмица, кога дневната температура наместа ќе надмине 40 степени.